Мед, полен, прополис, восок и восочни производи од длабочините на природата денес, утре и в петок може да се купат на новото шеталиште Ванчо Прке во Штип. Со макотрапна работа пчеларите од Штипско утринава ги поставија своите производи, нудејќи ги на граѓаните по пристапни цени за нив. Саемот кој тие го организираат овие 3 дена, како што велате со цел да се понудат природни производи на граѓаните, советувајќи ги да не подлегнуваат на лажните производители. Да, имаме интересни видови на мед. Повеќе во зависно од локацијата каде ни се пчеларниците имаме планински на локација околу над 1 метр надморска висина, ливадски и така натаму. Како пчелари може само да ви препорачам да си взимат мед со етикета на амбалажата, каде што има на неа број на одредувалеш на пчеларникот, како и број за идентификација од Агенција за храна и ветеринарство. Чистиот мед може да се препознае по самата боја и вкус и мирис, но има некои опити што ги правим ние пчеларите во присуство на самите граѓани пред конзумација. Целта на овој саем најмалку е заработувачката од истиот. Нашата цел е да апелираме до купувачите да купуваат природен мед, затоа што за жал вештачкиот мед е се повеќе и повеќе присутен на пазарот. Неговата боја и густина се направени да се идентични. Природниот мед се разликува од вештачкиот што има убав мирис и вкус. Затоа слободно пробајте, помирисајте пред да купите. Купувајте од пчелари кои имаат сертификат. Се земаат примероци од медот и се испитуваат во Агенцијата за храна и ветеринарство и на сертификатот имате точно за каков мед станува збор и што се одржи во истиот. Исто така апелираме и до институциите да ни помогнат да се стопира овој криминал што се повеќе и повеќе владее во пазарот. Медот игра голема улога врз здравието, ќе речат пчеларите, па затоа апелираат до граѓаните да купуваат и да се хранат здраво. Тоа што гледаме последните години вирусите и другите болести надвладуваат на овие терени, мора да се храниме здраво со нашите производи, значи прополис, матишен млеч, перга тука исто така, медот и се друго останато. И затоа и препорачувам на сите гледачи и сите граѓани на нашиот град, како и на поширокото, редовно да си го конзумираат медот и на пчелните производи и со тоа да си. Инаку саемот ќе трае и утре и в петок. Во овие 3 дена граѓаните ќе имаат можност од 9 до 19 часот да пробат и купат мед и пчелни производи на шеталиштето во Штип.